Доколку се работи за иста извршна исправа, новиот извршител треба да продолжи со извршување на долгот од онаму каде претходниот извршител застанал. Согласно принципот на соработка на должникот со извршителот, должникот може да се обрати кај извршителот и да ги приложи изводите од банка од кои се гледаат плаќањата и да се утврди состојбата. Но при тоа треба да се земат предвид и каматите, бидејќи тие течат до целосната исплата на долгот.